За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, добар ден и убав ден. Се надевам дека и овој ден, бидејќи е среда, и тоа е среќна среда, ќе биде убав, иако метеоролозите тоа не го најавуваат, бидејќи се очекува променливо време со услови за дожд. Но екологистите не мируваат. Оние кои што си го сакаат својот град и што ја сакаат здравата животна средина, деновиве беа активни и поведува една иницијатива која што е навистина за поздравување, и тоа втора недела поред. На Skype врска го имаме Виктор Петровски, со кого ќе поразговараме околу втората еколошка акција која што овој пат се одржа кај локација, кај селото Селце, односно на локацијата која што беше избрана од самите нив за да можат да го исчистат, да исчистат животната средина, околината околу Селце, околу манастирот, но во исто време тие и засадија мала шумичка. Виктор, дали се слушаме, дали се гледаме? Здраво, здраво, да, се слушаме. Честитки за она што го организиравте и што го реализиравте во неделата. Навистина е за поздравување, бидејќи оваа втора акција поред беше исто така успешна и надоградена со некои активности кои што ти ги најави во гостувањето во програмата на Радио Пела изминатата недела. Како си задоволен од активностите кои што беа преземени? Па, фала ви многу што ме поканивте во емисијава. Се случи уште поубави работи од предходниот пат, од предходната акција на Маркови кули, се приклучија и уште повеќе луѓе и млади деца, се зголемува нашата ефикасност. Значи, и само иницијативноста, свеста за само иницијативност, се повеќе се манифестира на дело. Значи, јас сум премногу задоволен. Оно што беше интересно е дека овој пат, реков, акцијата се надогради, вие засадувавте и дрвца. Кажете ни кој се беше вклучен во оваа акција, дали имаше некој кој што доброволно сакаше да дарува, бевте подпомогнати од некој кој што на некој начин сакаше еве да се приклучи, индиректно би рекла. Така, така, да, беа повеќе групи, значи, од различни страни дојде луѓе, се пријавија. Дали сакате да ги набрам сите? Нека сватив прашањево? Или... Да, би било добро да наброиш кој се вклучи по онаа иницијатива на Facebook дека ќе се организира чистење на локацијата кај Селце. Супер, па се пријавија, значи, Lady Fit студиото, значи, тие се женско друштво фитнес од Елена Мирчевска, многу сум благодарен на нив, се пријавија из Видничкиот извиднички одред Феникс, Прилепско здружение на деца, значи извидници, кои што бројат се поголем број на секое следно изгледа, се најуваат се повеќе на секое следно собирање. Имавме голема поддршка исто така од Левица, значи тие ги донесоја 150 дрвца и исто така и скоро ги засадија тие. Значи, всушност сите ги садевме. Професорот Димитар Николовски од Економски факултет, Игор Трпчевски со цела фамилија дојдоја тие, значи, нечем да заборам никој во овие ситуации. Значи, ги наброив јас сите, значи, добивавме помош кеси од комуналец, на раквици од витаминка, Ротари клуб исто така дадоја помош за пијалоци, благи работи, земјоделко аптеката даде исто така помош, пробувам да се сетам, значи, кој бе други? Уф, се извинувам ако заборавам вака некој на памет, знаете, не работи исто како напишано. Јас ги пишав сите, мислам дека не заборавив никој. Ако заборавам некој, многу се извинувам. Значи, се трудам сите да ги спомнам, сите подеднакво во чуваат се повеќе. Интересно е да се напомене, бидејќи ти беше организатор и на првата акција, кога се расчистуваше локацијата кај Маркови кули, Маркукуле, воедно исто така беше иницијатор и за оваа акција. Дали луѓето сами ти се јавуваа, на каков начин ова го организираше?
Втората акција, на каков начин ја организираше? Да, повеќето од луѓето, значи, покрај што морав, значи, има рестрикции со Facebook и морам посебно на сите да му упатам и покана и приватна порака. Значи, тоа е до малце макотрпен процес, се посветувам по 1-2-3 часа во дено, посебно се поканувам сите пријатели, не можам сите наеднаш да ги поканам. Меѓутоа, многу од луѓето на тие пораки возвратија или со повик, или ми го барат бројо, или директно со порака, кажи ни кога, каде, значи се пријавуваме, засакаме да ти се придружиме за акцијава. И сите, поентата на оваа акција е да ги обедини сите различни групи на луѓе, значи без разлика кој што прави, значи дали фитнес студија или йога студија, самади йога студиото го заборави, фете. Значи различни типови на луѓе, од различни жанрови, еве да се изразам, во една чиста иста интенција, прилеп, да си го исчистиме ти ние заеднички, да си го исчистиме и по можност, ете, ако може пак да садиме дрвца, би било супер, ако не е доцна, е веќе чекаме некои информации за наредна акција, што треба да се случи во наредните две недели, може би максимум три, кај што уште помасовно ќе се собериме сите. Се пријавуваат сами луѓето, доста. Одлично. Тоа значи дека свеста навистина оди во нагорна линија во смисла на тоа дека треба да се заштити животната средина, да си го исчистиме родниот крај, би рекла, не само градот, бидејќи ова и околината. Оно што е интересно и што ти го напомена во разговорот пред да се договараме за овој разговор, беше дека масовно се пријавија оние помладите. Значи, изведничкиот одред Феникс, но предпоставувам дека очекуваш во поголем број тоа да биде и за наредната акција, што е добро, би рекла. Да, и тоа како? Значи, тие се децата на кои што ќе оставиме и днината, и дефинитивно, тие се пример за деца, како посакувам повеќето од нас да биле пораснати на истиот тој начин. Знам дека не пробувале да не однеса во школот, во раните школски денови на такви акции, ама не знам колку биле успешни вака кога ќе се вратам со меморијата. Мислам дека немаше многу голема многу акцент, доволно ставен акцент практично на сето тоа како шо, па мораме сега максимум да дајме, значи првично помладите генерации да се разбуда за тој факт дека ние си креираме се. И стварно, значи јас од срце сите ги викам и тие што ме познаваат лично, на никој со молење не му пристапувам, туку од срце да ни се приклучи, да ми пиши или на групата да пиши, да ги следи на станите, ни треба поддршка од сите, не можеме, значи, не се доволни ни 40, 50, 60, 70, не знам колку минатава акција, 70, се насе членови бевме, значи, и ни требаат уште. Значи, ни требаат уште и ги повикувам од срце сите што ме познавате и што не ме познавате, а ме слушате сега, да ни се приклучите, затоа што за многу малце време, значи, со многу малку, помалку од очекуваното, сите кои ќе се обединиме, ќе си ги исчистиме главните локации. Значи, се виде дека можеме многу кога ќе се собериме сите заедно. Следни акции ни се Езерото и Волково и може барем уште еднаш Селце, може исто така и Меркукули уште еднаш, дефинитивно. Има и некои страни од другата страна, уште недоволно исчистени. Меѓутоа, за многу малце време можеме буквално да си го светниме градот. Тоа е буквално, луѓето се слепи и не веруваат пред да се случи нешто. Се гледа дека буквално може сите да си го исчистиме градот во еден месец. Ако се собериме, ни требаат луѓе, значи да си излезиме од суетата, сите да појдеме на еден нов тип на излет, да си почистиме и секако има таму и едно преубо конектирање на луѓе, на сите различни луѓе, значи нови познанства, нови контакти, што е најубавиот дел. Да, и тоа ни недостига во овој момент, во време на пандемија, би рекла. Но оно што сакам да го напоменам и да те запрашам е дали имате представа колку отпад собравте во овие две еколошки акции, бидејќи навистина беше фрапантно кога ги видовме тие црни вреќи со отпад, кои што потоа ги прибра јавното предпријатие Комуналец. Има ли многу отпад? Колкава е нашата негрижа, бидејќи еве, може и секоја недела да се организираат вакви еколошки акции, но доколку се расфрла отпадот, би било залудно сето тоа.
Да, да, дефинитивно. Значи, мора и откако, знаете како видовме сите дека откако ќе се собери сиот тој отпад е голем, еве да не речам проблем, него една ситуација за дополнително организирање за успешно тоа сето да се пренеси во пример во Алинци или каде финално се носи џубрето, значи да го земи да речеме комуналец, значи треба асистенција од повеќе фактори, не сме да се запоставува и дополнително организирање тоа, иначе се собира, значи и првиот пат кај Маркови кули едно камионче се собра и вториот пат едно камионче плюс шумичка една се насади, значи растиме, се зголемуваме. Убо е сега да добиваме асистенција од комуналните служби за така за помасовно да се и собери. Пример во селце, таму долу, значи кога чудиш нагоре по тој по таа браздата голема од десно, значи има многу исфрлени работи. Такви депонии, мини депонии имаме неколку во градов и добро е ова сето да премини заедничко, значи сите заедно да си го чистиме без никаква склоност посебно кон одредена групација, значи сите заедно да се обединиме и да направиме јака акција за чистење, да си го светниме градот и понатаму, ова може да премини во нешто многу по корисно и повредно. Значи не треба многу да си ги исчистиме најзагадените делчина. Ни треба само асистенција од сите само да што го слушаат ова, да ни пишат, да се пријава и да дојда. Затоа што и тоа е еден голем дел. Значи многу познати луѓе кои што аз очекував не дојдоја. Значи а има време, значи има време, имаат шанса да ни се приклучат во сето ова. Повеќе од луѓето што беа дојдено таму, прекрасни луѓе, значи се луѓе што сега тек ги запозна. Убаво. А кои се наредните акции? Напомена дека тоа би било чистење на Волково и Вештачкото езеро. Дали има некој првичен план кога тие активности би биле преземени или сега се тоа е во тек на организација? Па да, вака, значи првично аз ќе се консултирам со сите најредовни членови, сакам заедничка одлука сите да донесиме, да не биде еден централизиран управник на се тоа, значи заедничка одлуката да биде, тоа е многу битно, или ќе биде уште еднаш селце, или Волково, или езерото, не знам, или може уште еднаш Маркови кули, и времето, денот ќе биде или сабота пред Великден, или една недела после Великден, најверојатно, и сега имаме намера сите да се заангажираме уште повеќе, да добиваме како прво поддршка и од поголемите компании, значи, и да се донесе една дополнителна организација, сето тоа да биде уште поинтересно, значи да биде можеби и со музика, и најмногу се помасовно учество на, да речиме, поголем број, дупло барем број на луѓе. Одлично. Онака како што се движи акцијата, значи 50-ти на првиот пат и двојно вториот пат, јас би рекла дека на вистина ќе има уште поголем број оние кои што сакаат да помогнат, да се дружат, да си помогнат себе си практично во оваа еколошка активност. Се надевам дека и така ќе биде. Ти благодарам за разговорот. Ти продолжуваш со твоите активности, ние стоиме на располагање како медиум да помогнеме на секаков можен начин околу популаризација на активностите кои што ги преземаш ти и она групација која што е на Facebook, групата Екосвест. Во секој случај стоиме на располагање да помогнеме за тоа што на крајот на крајиштата се работи за сите нас. Точно така. Фала ви многу, мене многу ми значи, на сите ни значи ова медиумско покривање. Тука се гледа дека е клучно, значи медиумското покривање во организирање на вакви настани. Едноставно е клучно, најбитно од се, луѓето масовно да се запознаат со оваа идеја и да им пренесиме емоција сами да ни се приклучат. Да не биде по пат на молење, дојдете, ајде, дојдете, туку само иницијативно секој колку може, сака со најблиските да дојди, да ни се приклучи сите заедно, тука значи се формира една потполно чиста намера на Прилепча. Благодарам уште еднаш.
А ние се слушаме повторно кога ќе има да најавиме следна активност. Тоа беше Виктор Петровски од групата Екосвест, односно иницијаторот на двете мощни успешни еколошки акции кои што се одржаа на Маркукуле и исто така во неделата се одржаа кај Селце. Благодарам, Виктор. Ние продолжуваме со програмата. Наредно што следи е музика. Чао, чао. Име една реклама. Ние имаме 4 медија.